Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Почитувани, јавното претпријатие Камена река распишува конкурс за избор на најдобро решение за уредување на парк во општина Македонска Каменица. Поради тоа ги повикуваме сите граѓани, пред се млади, активно да се вклучат во него. Идејата за уредување на парк се однесува на така наречениот Титов парк, кој се наоѓа во непосредна близина на Каменичка река и зафаќа површина од 4300 метри квадратни. Предлог решенијата треба да бидат во склад и целта на самиот парк, односно претставување на современ градски парк во кој поголем дел од слободното време младите ќе го поминат во него, но истовремено и собиралиште за сите граѓани за одмор и релаксација. Најдоброто решение ќе го избере петчлена комисија составена од јавното претпријатие Камена река и општина Македонска Каменица. Победникот ќе добие паричен надомест од 25.000 денари, додека за сите останати учесници следува символична награда. Предлог решенијата треба да бидат доставени најдоцна до 22 март 2019 година до 14 часот до јавното претпријатие Камена река. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.